Да се знае со кои средства располага една општина. Ако општина Радовиш има некаде буџет од планирани приходи по разни основи, сега да не ги замарам граѓаните, односно вашите гледачи, дека имаме ние за 2021 година 8 милиона, над 8 милиона и 600 илјади евра, или расходниот дел е некаде на 11 милиона и 295 илјади евра. Значи, тие се реалните рамки во кои што треба да се движат и проектите, и платите, и сите, значи, трошоци, вкупни трошоци во нашата општина. И во тој контекст, ако кажеме дека буџетскиот дефицит е некаде над 2 милиони и 600 илјади евра, тоа зборува за финансиски, значи, некои проблеми кои што ги има општина Радовиш во однос на реализацијата. Е сега, ако во тој контекст ги земеме бруто платите на вработените во општината, во разни институции, дали е во општина, дали е во ТППЕ, односно противпожарната бригада, мислам дека со 40% учество на платите, значи, уште веќе може да видите колку е можноста на инвестиции, а да не зборувам за капиталните проекти кои што се помалку од 100 милиона денари кои што може да ги инвестира општина Радовиш во моментот, зборувам, значи, од 2021 година. Така да, ако тие факти ги имаме, тогаш можеме да зборуваме за некои реални рамки, реални проекти.